кога ја зададовме темата на биеналето минатата година, план Б за планетата X или план X за планетата А, не знаевме дека ќе дојде до нова затвореност на светот и до уште поинтензивно уништување. Смртта, што беше присутна на секаде, особено по медиумите, донесе ново значење на целокупниот живот на планетата. Уметноста документира уметноста е сведоштво на духот на времето. И нашата задача е овие документи да ги презентираме во современа форма. Затоа, овој комплексен интердисциплинарен и мултимедијален начин на презентација е особено важен за нас. Иако е комплексен и ќе има сигурно несинхронизирани грешки или што и да е, сепак, сметаме дека презентацијата ќе биде на едно сосема поинакво ниво. Versuchen wir schon dazu Kontext zu Bildern eingeschickt werden. Subjektiv möglichst. Manchmal kriegt man es raus, weil es geht nicht um Kritik oder so, sondern einfach um sich irgendwie zu sagen, das ist der andere mit seinem. Naja. Dieses Programm kann nicht mehr als Pixel schwarz oder weiß zu machen. Die haben am Ende des Studiums so zu mir gefunden. Also ich habe dann einfach angefangen zu experimentieren mit Materialien. Auch ja, wenn Gilb nur in die Ecken treibt, können das dünne Alleinsein lindern. Не знаев, информацијата е нова, ама прекрасна. Изложбата ќе биде отворена една недела, значи нема само денеска да биде. И татковина. Чекам потпрен на овој цит од неспокој. Прв од четирите на куќата во која ќе ги втомам сите свои талкања. Чекам да се вратиш од недоаѓања. Повторно војни и превези и преврзани рани. Во чудни превои, препоени од нечиста вода, душите на тие што зборуваат. Без друго и овој пат има победници и поразени. Додека ја гледав поделбата на релјефот светски, што водачите ја правеа по големата борба. Енеа заканата за ќошот повторно што скришно демне. И кога беше зачнато третото царство на запад, а огромниот пат го уништуваше стопанството, стануваме пак ние марионети во нејните дланки. Пена во две здраворазумни тела кои горат во троен празничен ноќен вештерски оган. Денес умре мојата емпатија, или вчера, не знам. Помнам само дека ја закопав во подот на мојата заклучена соба. Νομισμένο χίσεξ αγόρασε τα κίνητρα. Υπάρχουν νόμοι, δεν είμαστε ζώα. Υπάρχουν υπόνομοι, οι όσα δεν καταπίνονται. Γρυλίζει κάτω από το στέρνο κάτι. Υπάρχουν χάπια γι' αυτό. Δεν φαίνεται. Αυτά τα ρούχα, αυτά τα λόγια. Έμπια το εισήγραξε ζήμα, ιστούτ, ισμρτ, но ке го извикуваше името, коските ја дробеа тишината, мајката не сакаше да зборуваме за тоа, молк влечеше на секаде и не ранеше. На Игор Исаковски. Те мислам. Блажено издишан како кожурец кој неуморно го одработил своето парче леп под големиот рефлектор. Одврзан од коски, проникнат со треви, распродаден ко премиерата на крајот на светот.
плуташ кон самиот раб на таа валканица, до кој твоето око досегна бескрајно многу пред другите. Високо над земјата, јадат лисија и сонуваат. На работната маса имам 12 керамички предмети кои ми го блокираат патот до цртежот што треба да го направам. Може би треба да ги цртам токму тие предмети обезбуквени од буквата Л. Сите тие се сведоци на одредени будења, мурлоци и така натаму. Слободен си човек. Па говори о томе, слободен си човек. Пета авенија. Без обзира на подизање обрва, пета авенија. Четинари и саксија, лавежи из лимузина. Кучни љубимци, песници, курве кое не занима новац. Курве, курве, песници, маторци обучени у жене, жене обучене у девојчице, старци обучени у старце. Црвени јастузи у лимузинама, црвени јастузи у излозима. Песма се зове «Људски род». Кажу да је земљина лопта пренаселјена, а заправо само 3% копнене површине планете населено је људима. 3%, а поганимо целу лопту. Климатске промене, озонске рупе, топљење ледника, поплаве од потока. Све ово може да нам се припише. Морамо нешто хитно да урадимо. У супротно нас очекује катастрофа невиђених размера. Препородиће се наша планета за неки век, кад људски род постане угрожена врста. Човечкиот род. Велат дека земјината топка е пренатрупана, а всушност само 3% од копнената површина на планетава е насадена со луѓе. 13%, а ја поганиле целата топка. Климатски промени, озонски дупки, топење глечери, поплави од поточиња. Сето тоа може и нам да ни се припише. Треба подитно нешто да се превземе. Беспротивно, не чека катастрофа од невидни размери. Ке се прероди нашата планета за некој век, кога човечкиот род ќе стане загрозен вид. Nein, nicht nur du, Klette Corona, schleichst dich ein mit der Sense. Und das Kind hat ja noch gar keinen Sex im Körper, den Tod aber, ab jetzt. Und ich schlafe bei offenem Fenster weit weg vom Sex. Das war jetzt eine Digress, wegen Stress. 1000 Jahre sind ein Tag, Zeichentrickfilm. Bin ganz und gar kein Moses, aber ich singe, mache ganz bescheiden, was aus meiner Zunge bin, Frau, habe vor. Was mir noch bleibt an Zeit, ausschreiben, wissen, welche Kleidergröße meine Kraft hat. Ist es wie bei meinem Körper dann eher klein, aber energisch. Reicht noch für einige Gedichte, Trost für eine Freundin, die eine gute sein könnte. Für einige Abende, Arbeiten und Kunst wie diese. Mit nächsten, fernen, raumgreifende mentale Planeten anlegen. Mit Ausstrahlung für unseren Planeten. Per Handschlag mit jenem Stern, der einst über Bethlehem stand. Auch wir können, selbst auf dem Dorfe, wo es nachts finster ist, Sommermorgen unserer beschädigten Welt die Beichte abnehmen, jemandem ein Wort geben, wie ein Dach überm Kopf, Messias sein. Bleibt zu klären, wie das Femininum lautet. Auch dies ein Stoff, der noch gefunden werden muss. In der Rettung liegt der Gruß. Wenn jedes Geschlecht täglich Lust weckt, in sich, einem zweiten Antlitz neben sich, auf das Verstehen des Apfels, unserer Korrektur, ein Zukunftsvitamin, das schmeckt wie nicht von dieser Welt und doch nach zu Hause. Purpur. Тоа не може да се опише, ниту со отворени, ниту со затворени очи.
Тоа за себе, црвено, бело, златно, топло огънче во зима, парче пурпурна ткаенина, што вжештува и запалува, кремен камен сред полиња снег, а време во присој, голема четврка, придружена со нула. Еден ир влече санка, остава трага во снегот и обратно може. Сонот остава трага во снегот, патувајќи на отворено, и неговата кошула се полни со ветар, и моето лице го губи. Своето што току најдено во него парче сега. И сега таа разделеност, нови илјада милји во срцето, од збриката тешка свила. Love Thieves. Под небото на големите градови наоѓам чист воздух за мислите. Со храна и мириси во молк ја галам својата потреба за одделување. Напипувам буричкам и вадам во темнината, во скриеното на паралелните светови. Мудрости кои не ги делам со никого. Светот со превез на очите тапка во собствените уверувања. Јас сум осамен нудист на брегот на изложените чувства. Студено е. Дојди и погали ме со јазикот, додека на местото каде што сум најврела се дробат твоите колкови, додека врз местото на мојот извор твоите дланки цртаат запирки, а јас низ рбетот се вкоренувам во почва од желби и спокој. Јас ја знам единицата мерка за собствената сила, нешто што не се раскажува никому, а се граничи со прегрнување на семирот. Моите корени, рбет и ум, статика за иднината, за насмевката на љубовта. Овој джин овде се натисна во лесното патување. Неговата глава знаеше дека никогаш не си ги мислил своите сенки. Никогаш не си се прашал дека не знаеш зошто е тој заедно со тебе. Ке мораш огромниот грб исправено и надвор да го поднесеш. Никој не се наведна, нито една свиткана. Така што во обичајното утринско предградие без бувови мисли летат покрај прозорецот. Нешто живо.